Со градско дефиле и голема дружба, успешно се реализираше вчерашниот настан реализиран од членовите на офроад клубот од Штип. Околу 250 љубители на адреналинскиот спорт беа во Штип. Самиот настан започна кај градскиот стадион со запознавање, потоа со градско дефиле, а продолжи со возење накај рудникот Бучим и за крај на добра забава кај локалитетот Баргала. Дружбата денес е да се запознаеме со луѓето. Сите тие се љубители на природата, на добриот спорт, исто така и на забава. Значи, како што гледате, овде може би да има околу 200, 250 луѓе. Тоа се сите љубители на овој спорт. Ако не го сакаш, не можеш да учествуваш во него. Тргнуваме одовде, имаме дефиле низ градот Штип, потоа тргнуваме накај рудникот Бучим. Па се симнуваме ниското доле на планината Плачковица, потоа завршуваме на локалитетот Баргала, каде што ќе има жива музика и ќе има, се надевам, добра забава за сите. На настанот присуствуваа многу гости од земјава и странство. Со позитивни импресии гостите дадоа голем поздрав за организирањето на ваквиот настан, се со цел поголема дружба. Бавиме и приватно со ваков бизнис, така да ово е нешто што сите ни исполнува и не поврзува и надевам се дека денеска ќе си минеме убаво. Дојдовме да се подружиме, членови, секој по двајца, тројца сега у џип колку собира. И така, дојдовме да се подружиме. Ние сме гости од Берово, инаку Ѓорги Цикарски се викам, од Берово. Нашево друштво е младо, нема ни една година, броиме негде околу 30 членови. Овде сме сега присутни на офроад дружба во Штип, околу, мислам дека сме седум џипа и едно АТВ. Планираме да се запознаеме поубаво. Знаеме се, ама поубаво да се запознаеме, да се дружиме. Од вчерашната офроад дружба во Штип истакнаа дека сите луѓе кои беа дел од дружбата своите возила ги пренесоа на шлеп, бидејќи се со голема моќ и не се за вршење јавен превоз. Исто така, ова се специфични возила за планина.